Месец април е месец на джезот, па се одбележува на различни начини. Музичката академија од Штип, одбележувањето на овој месец го започна со неколку джез работилници низ Македонија, па меѓу кои градови беше и Битола, а работилницата беше во музичкото училиште. Ова музичка работилница заедно со концертот на джез академијата при Универзитетот Гоце Делчев во Штип, сега се представуваме со студентите од джез одделот. Имавме 4 работилници, почувајќи од Тетово, Скопје, Струга и денес сме во Битола. И на моја огромно задоволство сме во Средното музичко училиште, каде што учениците ќе се запознаат со тоа што го работиме на джез одделот и зошто би го избрали токму джез одделот и музичката академија во Штип како нивен пат или нивна иднина понатаму во животот. По повод меѓународниот ден на джезот 30 април оваа година официјалниот УНЕСКО младински клуб на МКЦ Битола се вклучи во оваа глобална акција со организирање на концерт на Мицанов, Поповски, Јосифовски и Стефковски квартет во соработка со Порта Джез. Джез работилницата е дел од глобалната акција за прослава на меѓународниот ден на джезот, кој вклучува настапи и концерти во преку стотина земји од светот. Овој ден ги сплотува нациите и општествата, прославувајќи ја уметноста на джезот, потенцирајќи ја неговата важна улога во охрабрувањето на диалогот помеѓу културите и цивилизациите, промовирајќи го човековото достоинство.